Повелете седнете и добре ни дојдовте во утринската Македонија денес да ни ја разубавите за прв пат на ваков начин. Добро ве најдовме. Поздрав до сите гледачи, до прекрасната екипа на утринската ваша програма. Благодариме. До тебе, Слободанка. Многу ми е драго е вака што... Така, да, малку по инаков начин утринска програма, а со оглед на тоа дека сме во месец декември веќе половина, новогодишни празници се ближат, па зошто да не ги расположиме и разнежниме гледачите во утринските часови на ваков преубав начин. Мишко, со оглед на тоа дека ти беше мојот прв гостин кога јас ја започнав утринската програма, многу лесно ми појде. Да ти кажам искрено, што значи дека имаш една убава срекина звезда. Драго ми е што и внесуваш позитивна енергија. Драго ми е што ја учествувам, значи еден од тие што учествуваат, ете и прв. Така, прв, емисија, тогаш беше со гитара. И што е успешна емисијата и уште по-успешна да биде. Се надевам, се така, надевам. Тоа е за доброто на сите. Оваа година да завршиме, како што кажа и ти, со музика. Со музика. Убава, па новата да почнеме исто, уште по, така, со песна, по-успешна. Со убава песна, поготово со еминентни вакви големи естрадни уметници како што си ти. Како што кажав, тогаш бевме само со гитарата, сега сме дополнително со синтесајзерот, па се надевам дека ќе продолжам така со оглед на тоа дека кажав со тебе навистина убаво ми започна утринската програма. Зошто сме сега заедно тука? Така, сега да го представам, да, колегата Даниел Чапар. Здраво, Даниел. Здраво. Добре ни дојде. Добро ве најдов. Благодарам што си тука. Исто и мене ми е чест. Ке се дружиме. Ми е драго што баш Даниел е со мене денеска тука.
ќе има прилики тој да се представи пред аудиториот, пред публиката, пред вас со своето музицирање, а и вака одбравме неколку песни што живо ќе бидат интересни. Имав доста еве од пријателите на Facebook. Значи за мене таа песна, значи за сите овие песни што ги спеам, мислам дека се најдобрите. Така. И поздравувам сите. Што значи вие веќе си го имате репертоарот? Да. За нормално, так. Мора да се припремам. А имаме време за дружба и за убава музика. Но може и нешто ако треба. Да, гледачите јас ќе поканам. Едноставно еве, знам дека ти имаш многу обожаватели, многу почитувачи на твојата песна, на твојата музика и ќе ве поканам почитувани, телефонските броеви си ги имате, може слободно да се јавите, да не дружите, да не контактирате, за да не бидеме еве само ние тројцата сами во студиото, едноставно да не дружат и нашите гледачи затоа што пред се утринската програма е за нив. Сме за гледачите. Абсолютно. Така, за да им го разобавиме утрото. Имаме веднаш гледач. Се разбира дека ќе имаме. Како нема да имаме кога имаме вакви гости. Добро утро. Ало, добар ден. Утро. Ве слушам. Слободанка. Ве слушам, повелете. Да. Се јавуваме Струга, ваш редовен гледач Здравко. Така. Денеска велам добар ден, знаете зашто? Во Франција никогаш не велат добро утро, бон матен, него добар ден и убав ден. Така е, нека е убав. Добро вечер. Така. Е сега, сакам да поздравам емисијата ваша, тебе како водителка и никогаш не заборавам екипата, техниката која остварува и без нив ништо тука не може да функционира вака како што функционираме сега. Особено денеска ден ми е со позитивна енергија што имавте прекрасни гости и младото момче кое за Македонија со знамето ме воодушеви да ти кажам. А сега за Мишко Крстев. Јас не знам дали се сега тој не како музичар, него како човек, прекрасна личност, флексибилен. Ми свиреше на матурската 40 години од прославата на матура во хотел Dream Струга, не знам дали се сеќава. И го замолихме уште 2 сати да ни продолжи со свирката, да му платиме. Човекот со душа и срце рече, е гледам атмосферата, сакам да свирам, не сакам никаква надохнада. Да верувам, верувам. Прекрасна личност и прекрасни песни пеат и многу обожаватели има. Благодарам што се јавивте. Голем поздрав и од мене и од колегата. Значи, кога ќе се најдеме на иста фреквенција, нема проблем. Парите не се воопшто важни. Нема проблем за веселбата. Познавајките Мишко секоја чест на вистина. Ете, и гледачите како знаат, нели, и да споменат или да паметат она што ти си им го дарил како музичар. Едноставно секоја чест за тоа. Во секој случај, значи, нашава работа редко е таква, без пари денес да работиме. Нашата работа е таква, со луѓе работиме. Така. Некогаш, значи, има ете комплименти, некогаш има и понекое недоразбирање, што е нормално кога луѓе сме, не можеме луѓе сите да бидеме. Меѓутоа, сепак е на прво место убавата македонска песна. Така е. И така ќе продолжиме. Ете, гледачите веќе знаат дека може слободно да не контактираат и да не дружат, а сега повторно е време за музика, затоа што да не должиме многу и да не губиме време. Абсолютно. Може ли е седнат со оглед на тоа дека кадрите малку така поубаво ве има двајцата во кадар, за да ми ете така, за да не се мачиш. Нема проблем. Ја сакам да ти ги скратам маките. Само техника нека ми кажат гитарата ако е дивка или јака. Одлично е. Само вие повелете за со убава песна и за уживање. Свири, а во срце болка блика, како да се смири, а во срце болка блика, како да се смири.
Zapri, zapri, violino. Ne sviri, ne sviri za mene. Moj to srce, violino, za me. Slušam, za nas dvajca zvori i za ta ljubav naša se do rujni zori. I za ta ljubav naša se do rujni zori. Zapri, zapri, violino, ne sviri, ne sviri za mene, moj to srce, violino, za me. Да кажам, ваков преубав глас во утринска програма, голема чест и задоволство, Мишко. Многу ти благодарам. Добро оди во етер. Јас се надевам, тоа ќе кажат звука, колегите. Тука, добро е велат, одлично. Отлично, добро, благодарам, режија. Секако што треба, дури и за тоа размислуваш дали гледачите... Тука стварно е прекрасно, меѓу да најважно е гледачите да... Ете, да, така, добро. Размислуваме за нив, за нивно убаво утро. Така навистина ми представува голема чест и задоволство. Да ја слушам јас Запри, Запри, Виолино во живо, во твоја изведба, тука лично, навистина. Прпат во ваква... Да, значи на ваков, така, во ваков аранжман. И јас сум воодушевена, како јас, така и гледачите, и ќе ве повикам слободно да ни се јавите, исто така и вие да не дружите. Имаме веднаш гледач, ќе го вклучиме во продолжение во Македонија денес. Македонија денес со музика во живо за вас. Добро утро. Добро утро. Повелете, господјо. Уживате ли? Уживам, меѓутоа сакам да на Мишко да му се јавам, бидејќи сум негова учителка, од неготино се јавувам. А, учителката ја имаме на телефонската линија. Да, да. И со љубов за него. Која учителка? Која учителка? Вашето име? Катерина Пилева. А, Катерина Пилева. Мојата прва учителка. Леле. Одлично. Мишко, да сте живи, здрави, драго ми е што ве имаме во програма. Се сеќавам кога ми рече, вика учителко, тип песната не ја фати и првиот и вториот пат. И тоа у забавачер 6 години кога имам. И забавиште беше, да, и прво, второ, трето и четврто деление мојот ученик, најдрагиот ученик. Му пожелувам се најубаво. Може ли да ве прашам нешто?
повели. Дали тој веќе покажуваше музички талент уште од малите нозе? Епе, би, шо, јас инаше имам убав глас, ага. Ама песната не сум ја фатила како што треба, така да ни кажа. Па бе, научи дека, Мишко. Дека не е во ред. Меѓутоа, сакам да му кажам и неколку убави зборови. Сега го негувам убавиот збор, па сакам пет реченици да ги кажам. Слободно. Срочени од мене. Повелете. Кога си крај мене, светот ми е на дланка. Со твоите очи ја гледам далечината, ширината, недогледот. Кога си крај мене, сонот е сонуван. Кога си крај мене, јас нехајно го минувам денот. Кога си крај мене, ти си во мене, светлино моја. Преубаво. Ова може да се прелее во текст и во песна? Пишувам и поезија и проза. Пишувам така да му кажеш на Мишко да слушне. Убав он. Ама, ете и да... Значи, еве да видиме сите, да чуеме каква учителка има јас. Прекрасна. Прекрасна учителка има. Да. Многу ми е драго, многу свежо ми звучите. Да, исто и на мене. Така да... Супер, да. Многу голем поздрав. Да сте живи и здрави уште долги години. Не, фала многу и ми е мило што фати врска да се јавам. Верувајте дека и мене исто така, да се јави учителката на Мишко Крстевски. Да. Ви благодарам и ви посакувам секое добро и се разбира уште многу долг живот и здравје. И мене ми го разубави сега денот. Верувам. Верувам. Само да кажем еве накратко, за да не должиме многу за тоа што музиката е таа преце која треба да не негува тука, да не милува. Вашата соработка од кога сме вака заедно за убав мелост да ширите? Па колку време има? Ајде, Данијел, малку да позборуваме. Година, сигурно. Ние се знаеме и предходно, не е нормално. Така. Колеги. Uh-huh. Одамна го имам гледано, значи... По телевизија слушано, се знае кое, што е, како е така. И така, дојде момент. Некога зборовите не се потребни, само до е потребно да соработка, кажеме Мишко Крстевски. Соработка и одмам ми се јави, може да соработуваме, може, одмам се видовме дента, пробувавме нешто. Комши си, инако многу сме. Да, инако сме многу близко, ние и така. Покрај музиката и соседи, па тоа мислам дека комбинација поубава здравје. Малото весело. Само да кажам дека Данијел е вака прекрасен млад човек, скромен е, меѓутоа многу познава музика, тој свири филмска музика, со клавир, со пијано. Па што он си го отрал во твое друштво, сигурно дека е така. Свири, значи, доста... Има добри познавања и на моје задоволство ние соработуваме, како што кажа, на скоро година дена. И така, само што сега ќе се разделиме за нова година, јас одам Канада, тој оди Австралија. Секој по својот пат, но секој за нова година, потоа повторно. Али потоа повторно се враќаме. А тука сме заедно за убаво утро и за музика. Да, ајде, во продолжение, што ќе слушаме. За гледачите. Ајде, повелете. Па може е нешто... Забавно. Оставам на вас. Може, зошто да не? Жолто лисје стане тој во сите мисли, покрив тој е твој и кошмар тој е мој. Редок ми пред куќен прак, скриен поглед толку драг ко пој. Секој ден си ти под иста стреја, гула без лед, воздух слеја, ладна како лед, па бујна како цвет. Стојам долго, долго јас, гледам чудно и без глас, ко не. Чија си, на кого радости му носи, звезда си во некој облак, како плак.
чија си и кој ти гали долги коси. Све си мој, а ни ту име не ти se mal a vreme. Čija si, a koga radost ti mu nosiš? Ajde, zapet ti doma da. Zvezda si, vole koj oblak, kako plav. Ajde, zajedno. Čija si, i koj ti gali dolgi kosi? Преубаво, преубаво, немам зборови. Едноставно, јас како што уживам, колку што јас уживам, сигурна сум дека и вие, почитувани наши, со она што го пренесуваме во вашите домови, ова преубава позитивна енергија која секогаш ја има Мишко Крстевски со неговиот преубав глас. Доколку сакате да не контактирате и дружите, знаете дека можете да ни се јавите слободно, да ве вклучиме во програма. Тука сме за вас се до 9 часот и 30 минути, што значи дека имаме време за музика. Споменавме, да, погледнуваме кон часовникот, имаме уште време. Споменавме, значи, нова година, каде сме за нова година? Каже да не оттекај си. Јас сум со еден исто наш заеднички колега. И пријател, Дарко Бибиловски. Сепак, Мишко не запрежна со него. Јас така. И него го знаев како име, него знаев како лично. И со него имам исто добра соработка, соработуваме заедно. И се пружи една прилика за Австралија, за во Перт, за дочек на нова година и Божикни празници. Одлично. Таму. Среќен ви пат. Најубаво да се поминете. Благодариме. Мишко? Јас ќе бидам во Торонто, значи во Црква Свети Климент Охридски. Така. Исто така новогодишните празници и после тоа Божи и Бадник, Василица Стара Нова година. И договорено е. Се е договорено. Се е подготвено. Атмосферата е таму прекрасна. Луѓето знаат дека ќе биде што ќе биде и мислам за прославата. Има добар интерес и така. Тоа е тоа. После се враќам тука, па има и нешто друго низ Европа, меѓутоа после ќе збориме кога ќе се вратам. Зошто да не? А секогаш добре дојден во утринската програма, а веќе имаме и гледачи на телефонската линија да ги вклучиме во програма. Добро утро. Ало. Добро ви утро, повелете. Ало. Добро утро. Ало, добро утро. Ве слушаме, повелете. Ало. Но ќе мора да го намалите ТВ приемникот за да убаво се слушнеме. Намали. Ало. Ајде во режија, значи да видиме дали ќе може да воспоставиме. Се јавувам од Неготино. Ајде, повелете. Се јавувам од Неготино. Мишко беше едно многу палаво дете меѓу две сестри, многу галено мајка му Милена. Ми се чини дека е роден за време на земјотресот. Дали беше за земјотресот или ден-два пред земјотресот? И кога се врати Милена, ја прашувам, Милена, како е детето? Како добро, здраво, живо? Да ти кажам право, вика, ниту плаче, ниту пее, ниту се смее. Изгледа некој пејач ќе биде. Така, значи... Така ми одговори со тие зборови. И јас долго време, кога ќе го видев Мишко на кривината, се сеќава сега. Тој горе на угорништето, застанат на еден камен и од озгора вика и пее. А на мајка му, бидејќи су многу добра пријателка на Милена, на јо Милената песна и беше «Славна остана гарата».
Така ли? Да. А, добро, еве. Здраво вам многу. Аха. Многу е убаво кога вака. Многу е убаво кога вака ги слушаме твоите сограѓани од Неготино. Како вели еден гледач, знаеш ли вели Слободанка, и тоа сериозно вака прашање ми постави, кој е царот Неготински? И јас велам добро, кој би бил царот Неготински? Па се разбира дека Мишко Харсевски, а кој е цар тука во Неготино за музика, за пеење, за дружба, за веселба, за еве како од Неготино се сеќаваат, и тоа многу убаво на тебе и во кога си бил, значи и во помали помал, едноставно од твоите рани детски денови, си покажувал веќе знаци за талентираност во музиката. Учителка што се јави Катерина, уште така. Сигурно. Значи, кажа, ја на мои 6 години и реков, значи, учителка не е така песна. Пред цело одење така. И она вика, е добро, шо знаеш дека не е така, ај да те чуиме тебе, ти как ќе? Ти како ќе ја испееш меѓуто? Така, да, ја сеја тоа што знаев, тогаш Дафино вино црвено. Така. И сеја на таблата излегов. И така. Убаво, убаво е кога имаме тока, гледачи кои се сеќаваат на тебе. И јас од многу мал свирев на хармоника, значи од тогаш, баш тогаш ми ја купија за моите, за роден ден од 6 години кога правев. Ми купија хармоничка една велт. И почнавме од тогаш. И од тогаш почнав ја утворен на остап свирев, и така да луѓе што поминуваа, ќе ме гледаат јас. Така е. Во дворот во Неготино, сега во дворот тука во Скопје, и па, само за убава песна и за убава музика сме тука. А со оглед на тоа дека, како што кажав, месец декември е се во знакот на празници се ближат, така, и така, навистина е убаво кога низ утринската програма да негуваме убава наша македонска музика, поготово во изведба на нашиот легендарен Мишко Крстевски. Повелете со песна. Сега нешто ќе направиме така народно македонско. Се послуши сермајстон глас. Servus don Klan, tra la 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 la. Servus don Klan, Majerićkovi, tra la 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 la. Servus don Klan, Majerićkovi. Мишко, голем е репертуарот на песни кои ги владееме, ги познаваме.
Само кажете која. Преголеме, да, само кажете која. Па ајде некој гледа да повикаме да каже некоја песна што би сакал да слушне, еве и по ваша жилба, зошто да не биде во продолжение да ни се јавите и да ни кажете што би сакале да слушнете од нашите гости денес, затоа што навистина ова што денеска го имаме низ Македонија денес и како е за поздрав, затоа што и треба така да ни започне денот со убава музика. Јас велам дека утринската програма е едукативна, имаме контактна, исто така ние со гледачите си кажуваат, имаме теми од секојдневијата, но за да се олабавиме од секојдневијата, од сето она што не обкружува, ова е нешто најдобро. Нели? Во домовите да допрат да звуците може на гитарата. Може да рефренот песната што ја кажа жената што се јави со мајка ми што била пријателка. Ајде, ајде да ја слушнеме. Ете, може малку рефрен. Славна остана Убаво. Така. Имаме време, значи до 9 часот и 30 минути да се јавит, да се јават гледачите да ми исполниме музичка жилба. Имаме да, ќе го вклучиме веднаш во програма. Добро ви утро или добар ден како сакате. Добро утро, добар ден од Струмица. Од Струмица, повелете. Па денеска ни е празник, па ниско од него некој Струмица празнува денеска. Струмица, да. Исто го знам од Нели ти реков, дека ни исполне една желба за сите струмичани за празникот. Која е од него, по негова желба. Добро. А исто така, имавте одличен избор, ама не може, како да сте сто пати, не може да се јава. Фала и Наталена, што не е јас. Ви благодарам што не следите, што сте со нас, госпоѓо, наша редовна гледачка од Струмица, да исполниме некоја желба. Поздрав до сите струмичани. Да. Значи, денеска за многу години. Свети 40 мачиници, така, мачиници, да. Така. Патрон на градот Струмица. И празнува Струмица денес. Поздрав до сите струмичани. Абе, струмичка песна која е? Во Струмица, во Струмица на улица се подразбира. Убава песна, сепак, преубава. Браво. Окле да биде, среќа да не среќа да не иде, кој прв
Така е, за Неготино моравме да испееме песната. Таман работа. Нели. Неготино, две гледачки се јавија. Ги поздравам сите и цела Македонија, таман работа. И надвор од Македонија сите македонци. За новогодишните празници, што е она најважно? Како ги прославувате, еве да кажеме? Пред самиот крај сме некад, имаме, мислам, дека време за уште две песни. И преубаво се дружевме. Нели? Преубаво. Супер, супер. А како нема преубаво да се дружиме кога Мишко е тука? И интересно, певливо. Поживо кога е адреналин има. Адреналин, нормално, така е. Сме, нели? За новогодишните празници, што е она што... Па добро, што најмногу уживаш покрај песната и музиката. Значи прославите во цел свет кои што има македонци се многу слични. Значи како е тука, така и Австралија и Канада, најважна е убавата песна, секогаш има оро. Насмевки, позитивна енергија. Позитивна енергија, сите се весели. Така е. Дојдени се за да си прослават, да се видат, да се изнаиграат. Ја знаат македонската песна, сите кои еве биле во Австралија, ваши колеги ги прашувам, значи таму навистина македонците те како ја почитуваат македонската песна и вас како естрадни уметници. И таму и Канада и Америка, така. Европа, сега дека што има наши. И знаат македонската песна. Сија негуваат песната, традицијата и празниците и сите, мислам. Така е. Од режија имаат музичка желба, соглед на тоа дека нели малку ги денес активиравме повеќе, затоа што за прв пат сме со вакво нешто во студиото. Ангела, Ангела, дали Ангела, ке може? Може, да. Како не? Ајде, Ангела, Ангела. Срце, ангела, животе мој, каде ли појде, но сонце зајде ти од животот мој. Ангела, душо, ангела, срце, ангела, животе мој, каде ли појде, но сонце зајде ти од животот мој. Ангела, ангела, каде ли замира? Ангела, ангела, за љубовта помина. Ангела, ангела, каде ли замира? Ангела, ангела, за љубовта помина. Пече, сон не ми доаѓа. Нема да ми срце што губи од жал, ке препукне знам. Песни да пеам, солзи да леам, или да тагувам. Ке ми се вратиш, писмо ке пратиш, или ке останам сам. Ангела, ангела, за љубовта помина. Ангела, ангела, каде ли замина? Ангела, ангела, за љубовта помина. Помина времето многу брзо. Со оглед на тоа дека кога имаме вакви гости, поминува навистина пребрзо. Нова убава, прекрасна дружба. За крај, јас имам своја. Не ја промовиравме новата песна. Новата песна? Сега е време. Од Роса не ја промовиравме. Мерак до за крај, за крај. Ама добро, плейбекот не го оставихме. Аха, добро, бака. Рефренче? Па може. Ајде. Кога прв пати ја видов таа
хит. Кажав, неколку пати додека ја слушнав, веднаш е прифатлива. Да, прифатлива. Преубава музичка нумера. Кој ја напиша, кој е композиторот? Дарко Дамески. Нашиот млад. Како те погодил во со? Тој е авторот на музиката и на аранжманот. Одлично. Текстот јас го напишав, така да заеднички ја преубава, преубава песна, значи баш јас ми е драго, еве гарантирам. Може да се кладиме дека ќе биде голем драго хит. Веќе знаеш дека ќе биде. Нема проблем, ја унапред давам кладба таа да. Јас сум 100% сигурна од ова што сега го слушнав. Како да сум ја слушала цел живот, така некако од оние легендарни хитови и тоа веќе се подразбира дека ќе се слуша и текако. Ке биде голем хит. За крај. Благодарам се, надевам. Да, за крај, јас со се срце ти благодарам што на ваков начин тука во Македонија денес во утринската програма доправме до гледачите, затоа што знам дека треба да ги развеселиме покрај сите оние секојдневија кои ги доживуваме, е потребно на ваков начин во нивниот дом да внесеме малку позитивна енергија, не малку, малку повеќе, песна, убава музика, па поготово Мишко од некој естраден уметник како тебе. Може ли јас музичка желба за крај? Како не, како не. Па за таа љубов да не здравиме. Што рече човекот? Два саата сме продолжили уструга, па се јас една песна за тебе. За таа љубов да не здравиме, тука ќе се заблагодарам на гледачите. Само за убаво и јарно да ни е денот. Довидување. Тука на брегот јас те чекам ко судбина живота на. Чекам ко судбина животна. За таа љубов да не здравиме, никогаш да не се разделиме, срца да си слеме, живота живееме. За таа љубов да не здравиме, никогаш да не се разделиме, срца да си слеме. Thank you.